Од државни пари до семеен бизнис. На филмското семејство Лабина, Теона и Вук Митевски, личната заработка од државниот буџет им се проценува на повеќе од 30 милиони денари за продукција на филмови. Според правилникот на Агенцијата за филм, во кој стои дека режисерот и продуцентот може да земат и до 7% од финансиската поддршка која ја добиле, додека пак сценаристот до 5%. Па од вкупно повеќе од 150 милиони денари, односно над 2,5 милиони евра, народни пари, тие имале можност да инкасираат над 20% од она што им го доделила државата. Но ова е груба пресметка, бидејќи често на дел од филмовите тие се јавуваат во повеќе улоги. Па така, Теона Стругар Митевска во филмовите „Мајка, можната приказна за мајка Тереза“, како и „Господ постои, се вика Петрунија“, кои не ќе биле снимени без поддршка од државата, таа се јавува како продуцент, режисер и сценарист. Во дел од филмовите, нејзиниот брат пак, Вук Митевски, често работи како сценограф и уметнички директор, додека пак нејзината сестра Лабина во дел од проектите се јавува како актерка или продуцентка. Нивната мултиталентираност да заработат повеќе од државата ја имаат истакнато и на својот вебсајт. Лабина е одговорна за продукцијата, Теона е режисер кој има завршено магистарски студии во школата Тиш во Њу Йорк, а Вук е сликар и скулптор кој работи како сценограф и уметнички директор. Сестри и брат Митевски се меѓу продукциските куќи кои најмногу профитирале од народните пари преку Агенцијата за филм, во период кога оваа институција е под сериозно сомнение дека незаконски делела средства од државниот буџет. Ревизијата што ја направи Министерството за култура покажува дека на списокот финансирани проекти постојано се повторуваат истите имиња на продуценти, режисери и сценаристи, речиси секоја година парите се делеле во тесен круг филмаџии во кој скоро е невозможно да се влезе. За разлика од мнозинството продукции, тие се истакнуваат во тоа што Агенцијата за филм, покрај тоа што им доделувала неверојатни суми на пари, често добивале финансиска поддршка за повеќе од еден проект, но на списокот се појавуваат и под различни имиња, односно Сестри и брат Митевски, како и Sisters and Brother Mitevski Production Doel. Продукцијата е формирана во 2001 година и е регистрирана во Скопје, иако според информации на ТВ Алфа, Лабина, Теона и Вук Митевски се во Македонија само кога земаат пари од буџетот, бидејќи се преселени во странство.